razgovarame so prilepčeni, povrzano so ova teška surova realnost koja што ни се случува изминативе 3 години. Тоа можевме да го слушнеме и од нашите соговорници, без разлика дали станува збор за граѓани кои што се вработени во администрацијата, луѓе кои што се занимаваат со некој вид на предприемништво, занетчи, пензионери, млади, буквално секаде низ Прилеп состојбата е иста како што и она, впрочем, низ цела Македонија. Тоа е лоша, тешка, тешко се живе, младите не чувствуваат перспектива во Македонија и гледаат час поскоро да ја напуштат. По-воздрастните, по-искусните се разочарани, исто така се обесхрабрени, понижени, омаловажени, практично една тешка слика, но на кое што можеме да го слушаме онив е дека коалицијата за обнова на Македонија добива акламативна подршка, добива огромна подршка од прилепчани и јас чувствувам дека за нешто помалку од 10 дена денеска овдека во Прилеп коалицијата за обнова на Македонија ќе постигне историски резултат, можеби најголема победа од независна Македонија.